2.200.000 денари се одвоени од Обштинскиот буџет за реализација на проектот за изградба на спортски терен во Гостиварско Здуње. 1.500 метри квадратни е вкупната површина која беше асфалтирана и поплочена со бекатон плочки. Идејата за оваа инвестиција е набарање на жителите од селото. Тие предложиле да се изгради терен кој ќе биде наменет за спортски активности пред се за 86 ученици на подрачното училиште Мустафа Кемал Ататурк. Барањето стигнал до Обштината Гостија и ја излегов на терен заедно со граѓаните од село Здуње и видевме дека децата во село Здуње се дискриминирани. И више од 50 или 60 години никој нема инвестирано во спортот во село Здуње и кога видовме дека во каква положба се терените за спорт во подрачното училиште Мустафа Кемал Ататурк во село Здуње, одма почнавме со проектот и со градењето и денеска го промовираме спортскиот терен за фудбал и за кошарка и овој спортски терен е граден со критериумите што ги бара и Европската Унија и истите терени како што се градени порано кај градовите во државите на Европската Унија, исти терен го имаме градено и мие и сега децата, младите и граѓаните од село Здуње ќе имат могушност да се бават со спорт. Директорот на училиштето Октај Нуредини вели дека новиот спортски терен значително ќе ги подобри условите за настава. Ние со селаните бараме едно терен да биде само за децата да играат, да се бават со спорт. И после нам ни ветеа дека теренот ќе биде, после од општината и теренот за кошарка и инвестиција за ова завршта. Сега е 100% подобри со условите и за децата и за селаните многу подобро ќе влијае ова терен. Покрај овој спортски терен во тек е изградбата на други игралишта. Ваква инвестиција чека свое промовирање и во подрачното училиште Гоце Делчев во село Тумчевиште.